Почитуван градоначалник, директор, почитувани началници, команданти, припадници на Единицата за специјални задачи, почитувани колеги, ми претставува и чест и задоволство што денеска со соработниците можеме да бидеме овде за да проследиме дел од вештините со кои што се стекнавте во оваа обука. Да ви честитам за напредокот кој што го имате постигнато од почетокот. Да ви искажам признание прво заради тоа што конкуриравте и вложивте максимум напори да бидете дел од оваа елитна единица. Оваа единица е гордост и на Министерството за внатрешни работи, гордост и на Република Македонија. Во оваа единица се наоѓаат најдобрите од најдобрите полициски службеници и тие вложувале многу време, многу денови, многу месеци, многу години во постојана континуирана обука. Ги краси и висок степен на морал, на физичка, меѓутоа и на психичка сериозна подготвеност. Ги краси тимската работа, другарството, пожртвуваноста еден за друг. И тоа е нешто што мора да го имате во предвид, посебно вие младите колеги, спрема постарите колеги кои што се наоѓаат во оваа единица. Ваша должност, ваша задача ќе биде и на вашиот пример да привлечете нови кандидати, нови колеги кои што сакаат да бидат дел од оваа елитна единица. И да направиме сѐ да тој висок степен на обученост, висок морал, таа тимска работа, ентузијазам кој што го имаат припадниците, да го гарантира интегритетот во работењето на полицијата, да тоа биде основен модел на функционирање на секој еден полицаец кој што е во рамките на Министерството за внатрешни работи. Вие мора да сте пример и за колегите, да сте пример и за граѓаните. Моја задача како министер, задача на раководството е да направиме сѐ да обезбедиме пристојни услови за работа, подобра мотивираност, добра опременост, сето тоа што ќе ви создава дополнителен мотив да се вложувате во оваа работа. И тоа го правиме. Оваа година имаме постигнување на значително повисок буџет за Министерството. Оваа година ќе имаме вложувања во специјалните единици, посебно во сите три специјални единици. Вложуваме многу во условите, реконструкцијата во Министерството за внатрешни работи, вложуваме во човечките капацитети, како тоа што денеска го видовме што имате постигнато и вие. Сето тоа е наша обврска и наша задача. Ваша обврска е да направите сѐ, да го сочувате тој епитет на столб на државата и на најподготвена единица во Република Македонија за најтешките и најсложените задачи. И само една порака и само една работа треба да знаете вие, дека секој од вас, вашата униформа е нешто кое што е вечно и на кое што треба да бидете благодарни и одани, а со тоа да знаете дека само мора да работите за спроведување на законот, за заштита на граѓаните и за Македонија. Благодарам на вниманието.